Доколку СДСМ се обидат да си го приватизираат собранието и да си играат тиранска држава, ќе останат без пердови. Вака новинарката Мирка Велиновска ја коментира изјавата на СДСМ и ДУИ да се прекине расправата за изборот на Комисијата за избори и именувања и да се премине на избор на претседател на собранието. Во своја колумна во весникот Дневник Велиновска дава подршка и за црвено-жолтата иницијатива за заедничка Македонија и пишува дека Богдан Илиевски јасно кажал каков одговор ќе следи доколку социјалдемократите се обидат да го заобиколат народот и да си го присвојат собранието. Велиновска му верува и на Борис Дамовски кога вели дека никогаш не видел толку самоуверени, весели, огреани од надеж македонци како последниве 6 недели. Така е тоа кога сте самоуверени, сигурни во себе и решителни. Тоа е ефектот кога ќе се ослободите себе си, кога сте донеле одлука, а сте си го ставиле стравот под самоконтрола. Вашата сила уште кога е на купче е смртоносно оружје за секој потенцијален криминалец, агресор, крадец. Можеби кога сте во водовриежот не забележувате. Ќе забележите дека Македонија првпат по четврт век е топ вест во ЕУ, позитивен пример на Балканот и трета по важност вест со денови во американските медиуми. Првиот ефект од протестите на заедничка Македонија, пишува Велиновска, е што се открија кои се оние кои не ја поддржаат црвено-жолтата иницијатива и сега во страв го чекаат крајот на Македонија. Тие не може да му се спротивстават на Зоран Заев зашто ги оценува со материјалите што му ги дала разузнавачката служба ИЦИА, пишува во колумната. Велиновска не ги поштеди ниту поранешните амбасадори, писателите и академиците од МАНУ, посебно претседателот Таки Фити, кој во интервју неодамна изјави дека не гледа загрозеност на македонскиот јазик и неговата употреба во тиранската платформа. За Велиновска, Фити е академик без дело, а тој и неговите колеги од академијата се всушност партиски послушници. Колумнистката предупредува дека постои мешање во внатрешните работи на Македонија од страна на соседни држави и повод за Балканска војна, а сегашната состојба ја споредува со војниот конфликт од 2001 година, со една разлика што денес лажната елита е победена од црвено-жолтата Македонија, која веќе 40 дена патролира низ улиците.